По голем дел од родителите од источниот регион бараат враќање во старото нормално време со почитување на сите здравствени протоколи во училиштата. Во Штип како најголем центар во Брегалничкиот регион, на анкетите над 80% од родителите се изјасниле нивните деца да се вратат во училиштата. Останатите се за онлайн или комбинирана. Во помалите општини процентот за настава во училниците и над 90. Свети Николе, Берово и Карбинци сметаат дека можат да ги испочитуваат здравствените протоколи поради помалиот број на ученици во паралелките и просторните можности, па и побараа и дозвола за враќање на учениците. Го препративме барањето до Министерството за образование за од прво до девето одделение за сите 420 ученика да посетуваат физички настава. Доколку одредени родители се у меѓувреме предомислат, ние како училиште и како основач сме спремни и онлайн настава да држиме за оние ученици кои што нема да бидат физички присутни на наставата. Но на ова треба да пресече владината комисија што пред стартот на учебната година треба да изврши увид во сите училишта. Онаму каде што наставниците ќе држат настава пред компјутер во училниците, училиштата и општините го подобруваат квалитетот на интернет врските. Во Штипскиот регион, поради поголемиот број на ученици, доминира онлайн наставата, а во руралните средини за учениците со посебни потреби ќе се овозможи физичко присуство. Нашето училиште има околу 1210 ученици и во делот на организација мислиме дека не би можеле да одговориме на потребите на учениците за задолжително учење со физичко присуство. Во градинките на истокот нема појава на сумнителни случаи, како меѓу воспитувачите и техничкиот персонал, така и меѓу децата. Единствено во Свети Николе, каде што на 9 септември не започна згрижувањето на 110 деца, а вчера беше потврдено дека вработената е и позитивна на вирусот. Но локалната власт сега чека од епидемиолозите насоки кога да се отворат вратите за децата.